болки во грбот и во половината, трпнење и пецкање во носете и во рацете, причината за нив честопати лежи во оштетување на периферниот нервен систем. Нападнете ја причината со Уримил Плюс со додаден магнезиум. Стручна грижа за периферниот нервен систем. Уримил Плюс. 7 активни состојки во една капсула на ден. За локална употреба користете Уримил Гел или лепенки Уримил Форте.